Постои една земја во моментов во светот, тоа е Белизе, каде што премиерот е и министер за финансии. И овој премиер на државата Белизе е најспоменуваниот премиер за криминал и корупција, и во неговата, и надвор од неговата земја. Не сакаме во Македонија премиерот Зоран Заев да биде премиер кој што својата одлика и сличност ќе ја има со премиерот на Белизе. Сметаме дека според Законот за органи за државна управа, член 48, јасно е напишано дека заменик министерот го заменува министерот во сите случаи кога министерот не може да ја врши функцијата, без разлика дали е разрешен, дали е болен, дали е деловно неспособен или можеби почина. Единствено заменик министерот, кој што е избран од Собранието на Република Македонија, е овластен не само да има право, туку има и обврска да го заменува министерот за финансии во овој случај. Секој потпис на премиерот врз документ, одлука или акт од Министерството за финансии ќе биде незаконит потпис, незаконита одлука и ќе биде криминал. Доколку премиерот сака и има желба да ја концентрира власта и да биде блиску до парите и да прави 1 евро за некого, 1 евро за секого, тогаш треба премиерот да го разреши и заменик министерот за финансии.